Штип и Кочани добија фитнес зони на отворено. Во Штип, рекреативното катче е лоцирано на пешачката патека за Дисарот, а работите на терен веќе се во завршна фаза. Од вчера се поставени справите и реквизитите за рекреација. Вредноста на паркот е некаде околу 25.000 евра, инаку средства обезбедени преку Агенцијата за млади и спорт, за што како општина сме благодарни што го избраа Штип да биде дел од овој проект за поставување на фитнес паркови. Можноста за фитнес на отворено е прва од ваков тип во градот, па идејата наиде на позитивни реакции кај граѓаните. Па многу добар, убав е, добро за вежбање. Тоа е најдоброто нешто што можело да го направи локалната самоуправа, така да гледам во последно време многу млади луѓе рекреираат, што е за пофалба, нели? За Штип, додека пред, да речеме, една деценија или десетина години никој не рекреираше. Така да, надевам се дека ќе имаме здрава и добра младина. Но неретко она што општината и државата го прават, несовесни го уништуваат. Па локалната самоуправа има планови како ова катче да го заштити. Општината како своја обврска има да постави ограда околу самиот фитнес парк и да се направи пристапот, значи, до фитнес зоната, со тоа што, нели, и јавното претпријатие Стипион ќе преземе активности за хортикултурно уредување на целиот простор околу фитнес паркот. Нашиот апел до граѓаните е да се чува, да се внимава и да се пази ова што е направено, бидејќи тоа е општо добро за сите нас. Наскоро овде ќе биде изграден и скејт парк и кошаркарско игралиште, со што целиот простор ќе биде претворен во рекреативен центар на отворено. Во меѓувреме, фитнес зона се направи во Кочани, во местноста викана Бавчелук. Очекуваме дека оваа фитнес зона ќе допринесе за физичката култура, за раздвижувањето на сите наши сограѓани и очекуваме дека ќе биде во услуга на сите. Местоположбата е така направена да во овој рекреативен центар Бавчелук ги обогатиме содржините и да можат нашите сограѓани да ги користат добрата кои што ги нуди Владата на Република Македонија. Комплетно двете фитнес зони треба да бидат завршени за околу десетина дена.